Добро, веќе ми е добро, ќе кажам. Аха, само камерата се пушила. Е, само гледа. Еј, еј, тишина. Шо е ова, на пазар сте? На што? Шо е вака таблата? Оти не е бришана, од другата смена. Ај, вие, понавлечите одназад. Нека излезе некој да избрише таблата. Ајде, понавлечи, ми се. Тишина. Само ќе пљука, пљука во таблата. Тишина. Дежурниот, кои се отсутни? Јас ќе ги кажам. Ајде, Николче. Учител. Ајде, да се каже отсутни. Билјана, Петар и Габриела. Ти вчера зошто не беше на училиште? Е, па, учителке, имавме смртен случај, почина баба ми. Баба ти почина? Како почина, бре? Е, па, учителке, се качи горе да ја мести антената, падна, ми ги искрши герабидите, се фати за луку, учителке, ни го откорна цело лук, падна на терасата, учителке, и ја откорна оградата од терасата, падна на џамо, ја откорна рамката од џамо и, учителке, ако не ја убиеше дедо ми со чифтето, цела куќа ќе ни ја искршеше. Шо збораш, бе, Николче? Многу филмови гледаш. Немавам. Седни, седни. Ама ајде ти! Ама наставничката е тука. Шо зборуваш? Добар ден, наставничке. Добар ден. Ако може да ги ослободиме Стив, Џевдет, Џими, Горан и Душан? Зошто? Брајката му се тепа горе кај тунело, со коњите се брка. Абе, излегвај надвор. Абе, ја од петто за шесто од другиот клас сум. Излегвај надвор. Ми кажа. Ајде, оди, излегвај надвор. Е, ова, ама ритните од џаз, ако ми пречи. Ај, да не врвам по сите клупи, нека се кажи кој нема домашно. Стани, Александар, зошто немаш домашно? Стварно, од кога на стоматолог за стомако се оди? Седи, единица. Друг? Вие од Магарешка? Знаеме за вас, седете. Ајде, Андриј. И јас, наставничке, немам домашно. И ти? Зошто немаш домашно? Заради затоа што воло наш требаше да донесеме на парење. Тука в комши. Татко ти не можеше тоа да го направи? Абе и тате можеше, ама воло, па убо си ја знае работата. Седи, единица. И јас немам домашно. И ти, Степче, зошто немаш домашно? Па немам, брат ми Спаски го знаеш? Е, го знам, де. Онај шо мана со кроше, вчера излезе од затвор. Мислиш дека ќе ме уплашиш ти мене? Седи, двојка. Нека ќе се шине, ќе чини некој двојка да тапи. Трудно се премести во кецо, таму ќе оди ќе умрите. Тишина. Шо ќе правам со вас, деца, не знам. Стварно не знам како ќе ја помините годинава. Ајде малце, дури сте, гледам, многу заангажирани сите. Ајде малце да разговараме за диви животни. Ајде, Валентина. Некои видови печурки ги наброи. Учителке, вркан, руница. Браво, Валентина, седи, седи. Ајде, Николче. Учителке, кинески печурки, магични печурки. Седи, седи, браво. Машкуданке? Е, со вреѓање сега. Знам, бе, знам. Три вида печурки знам. Првите за во пица, за во тост и за во пица бурек. Да имаше малку. Шо вие мене има такви, ја нема. Седи, Машкуданке. Ќе ви степам сите после часот. Да имаше малце мозок, тие шампињони ќе ги речеше. Ајде, друг не знае? Гледам, не знаете. Тогаш, ајде да разговараме за диви животни. Ајде, Маја. Јас знам диво животно. Зајаче. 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 Абе, Маја, зајачето е мирно, не диво, тивко. Кажи ми некое животно со заби, страшно животно. Наставничке, страшно зајаче. Тишина. Јас мислев дека има и див зајак. Седи, Маја, седи. Леле, се крие папиот назад. Ајде, Диско. Наставничке, диво животно волк. Абе, волци да те јадат тебе, Диско. Седи. Ајде, Горан. Џими не е диво животно. Кажи ми диво животно. Абе, поголема мечка од тебе нема. Седи. Ајде, Стевче. Јагуар. Е, ми текна. Можеш да забрзам да ударам Стевче? Ајде.